Решавањето на проблемот со фекалната канализација во дел од селските населби останува еден од главните инфраструктурни приоритети што локалната самоуправа на Виница го постави за оваа година. Во тој поглед веќе презема конкретни активности што се однесуваат на доизградба на колекторски системи или пак подготовка на технички проекти за канализациска мрежа во селата каде што ја нема. Во моментот течат активности за изработка на технички проект за фекална канализација и систем за одведување на отпадните води во селото Липец. За таа намена се предвидени 350.000 денари што општина Виница ги обезбеди од Бирото за регионален развој, од Министерството за локална самоуправа и од сопствениот буџет. Веќе е објавен јавниот повик од тендерската постапка за избор на фирма која ќе го изработи техничкиот проект, а според приложената документација, од давателот на услугата се бара да предвиди изградба на основна и секундарна канализациска мрежа. Со оглед што за Липец нема детален урбанистички план, неопходно е проектантот да изработи инфраструктурен проект со целокупната потребна документација до добивање на одобрение за градба. Се планира должината на фекалната канализација да изнесува 3700 метри, од кои 500 метри е главен колектор, а остатокот детална канализациска мрежа. Димензионирањето на проектот треба да биде за околу 150 домаќинства. Рокот за пријавување на заинтересираните проектанти веќе тече и трае до 26 август. Освен за Липец, општина Виница ги продолжува активностите за изградба и на два крака од канализациската мрежа во селото Лески со вкупна должина од над 300 метри. Средствата за реализација на договорот за јавната набавка, кој е предмет на оваа постапка, се обезбедени од буџетот на Министерството за животна средина и просторно планирање во износ од 700.000 денари, како и од буџетот на општина Виница во износ од 240.000 денари.